10 пациенти завршиле под нож и преживеале тешка операција на срце, без да има потреба за тоа. Ова го открила интерната комисија на Министерството за здравство, која изминативе месеци имаше задача да провери дали поради профит пациенти беспотребно се упатувале на интервенции во приватните клиники. Од 25 пристигнати пријави за сомнителни кардиохируршки интервенции, комисијата анализирала 19. Од нив во 10 случаи е утврдено дека операциите биле непотребни или дека пациентите биле упатени без доволна медицинска оправданост. Министерот за здравство Азир Алиу вели дека следува влегување во сите клиники ширум земјава, државни и приватни, за да се направи дополнителна анализа. Втората фаза е заедничка работа, средба со тројца експерти надвор од нашата држава, која што при тоа, после завршувањето на анализите од страна на нашата стручна комисија и надворешната стручна комисија, исто така ќе имаме пресконференција со конечен извештај и ќе видиме дали ќе се утврдат тие истите 10 случаеви и од таа страна на таа комисија. На крај, како што рековме, тој извештај кај нас ќе биде патоказ за дефинирање на политики во овој дел од здравствениот систем во државата. Засега комисијата не открива во кои клиники се правени непотребните операции и колкава е штета на државниот буџет за овие интервенции. Претседавачот на комисијата Жарко Христовски вели дека не е етички коректно ниту правно издржано во оваа фаза да се открие во кои болници се извршени операциите. Кога ќе стигнеме до дефинитивна оценка за секој поединечен случај, без обзир, секако нема да може да го презентираме заради етиката и заради природата на која информацијата за која што барате, секако ќе биде ограничена информацијата и на крајот на информацијата, значи ќе биде доставена таму кај што треба, дали ќе биде до јавно обвинителство, до Министерство за здравство, меѓутоа во сегашното ова се првични оценки на нашата работа. Значи прашањето, кога ќе завршиме со се, ќе побараме комплетен увид во медицинската документација која што подразбира уште малку подлабоко навлегување во проблематиката за секој поединечен проблематичен случај. Комисијата ќе ги проверува сите клиники и досиеата на пациентите на кои им биле извршени тешки операции на срце. Ќе работи со меѓународна експертска комисија со цел да се направат конкретни препораки за подобрување на третманот на пациенти со срцеви болести. Откако ќе завршат проверките, ќе се знае дали за овој скандал работа ќе има и јавното обвинителство, односно дали ќе има и кривична одговорност. Алармот за ова прашање го вклучи кардиологот Сашко Кедев со неговата изјава дека во приватни болници во земјава се вршат хируршки интервенции без вистинска потреба, поради профит.